Со речиси 100-процентна реализација на годишниот план за работа и исто толкав процент на реализирани приходи и расходи, за Делчевското здружение на пензионери 2015 беше прилично успешна година, година во која најмногу средства се потрошија околу активностите за избор на раководните органи. Ова година беше изборна и се одржаа не према планот што беше предвидено, две собрања, едно отчетно, едно изборно, дури се предизвика четири собрања, така да имаше две отчетни и две како изборни. Единствено, Здружението е непрофитна организација и работи стриктно на средствата кои се добиват од членарината. Активностите на околу 2800 пензионери од Делчевско годинава ќе бидат насочени кон организација на пензионерските спортски игри, чиј домаќин е токму Делчевското здружение. Ова година нашето здружение е домаќин на спортските натпревари, кои треба да се одржат до 15-ти, до крајот на јуни. Тачно датата не е, меѓутоа определено дека носител на тие спортски натпревари е нашето здружение, а ревиите ќе бидат во Пешчево. Започнувањето на подготовките порано од предвиденото се причина претседателот Моне Георгиевски од овие натпревари да очекува многу подобри резултати од 2015 година, во која делчевчани најдобар успех имаа во шах, табла и теглење јаже.